Да се вложат сите напори за да се избегнат политички и меѓуетнички тензии. Брисел бара од властта и сите политички партии да се однесуваат одговорно во решавање на инцидентот во полициската станица во Гошинце. We are very concerned about the violent incident at the police station in Gošince in Lipkovo municipality. From the point of view of the EU, it is essential that this incident will be dealt with in a responsible manner. We expect the authorities and political parties also to make every effort to avoid any increase in political or inter-ethnic tension. Од Европската комисија предупредуваат на сложеността на ситуацијата во Македонија и загрозувањето на основните демократски вредности, детектирани во заклучоците на Советот на министрите за надворешни работи на Унијата. Member states of the European Union adopted conclusions in which they expressed grave concern regarding the deteriorating situation in the country, in particularly in the area of rule of law, fundamental rights and freedom of media, which, as you know, are core democratic values at the heart of the European Union. Уште пред да се случи инцидентот во Гошинце, Унијата побара од политичките лидери во Македонија да преземат итни чекори за брзо решение со конструктивен ангажман на сите политички актери и обновување на довербата во институциите. Деновиво во Брисел се очекува и нова рунда од преговорите меѓу власти и опозицијата.